Јас можам да ви кажам како министер за економија дека граѓаните на Скопје, граѓаните на Македонија да бидат спокојни до крајот на гредната сезона нема да има никаков проблем во делот на снабдување и со топлинска енергија и со електрична енергија. Ако сагате ексклузивна вест и да бидат спокојни, нема да има драстично зголемување на цените од 1 јануари. Ви ги кажуваме од сега, иако и за парното и за електричната енергија, зошто? Заради тоа што ние ги правиме соодветните анализи, проекции. Вчера имав состанок со председателот на регулаторната комисија за енергетика, веќе тие се подготвени со сите податоци во делот на утврдување на цената за наредните 6 месеци од наредната година. Што значи дека до крајот на декември тие ќе го завршат овој процес и ние очекуваме да нема драстичен збор.